Македонската премиера на представата «Жени без мажи и ништо повеќе» или «Домот на Бернарда Алба» од Федерико Гарсија Лорка. Вечерва пред Битолчани ја има македонската премиера. Представата премиерно беше прикажана на 22 мај во рамките на 23-тиот поред Интернационален фестивал на мали театарски форми во Враца, Бугарија. Вчера се врати и доби највисоката награда на Интернационалниот фестивал на новата европска театарска акција и на фестивал на малките, како што викаат, малите експериментални сцени во камерни сцени во Враца. Тоа е најстариот фестивал на Балкан. Оваа необична представа е специфична театарска игра што во себе ја имплементира кореографијата како еден од многуте актерски изрази. Имаме едно такво поместување на работите и внатре во представата накратко се занимаваме со злото во светот и како злото, тиранијата може да ги извитопери, да ги искриви луѓето, дури и физички да ги оштети, да им го оштети начинот на мислење, да им одземе слободата и така натаму. Значи се занимаваме со проблемот на одземање на слободата во човечкото живеење и како една тиранија, како еден лик кој што е тотално доминантен може да уништи многу животи под себе. Затоа едно од прашањата што ова представа ги поставува е што најпосле е преодредено преку полот. Дали чувствителноста, желбата за мајчинство, омразата или агресијата. Останува вие да одлучите вечерва. За представата се работени и посебен вид на костими. Тут пат разбрав дека се работи за мажи кои играат жени, беше доволно инспиративно за самата костимографија. Јас би кажал дека се работи за голи мажи, тие се разбира дека се облечени, но тие изгледат тотално голи, бидејќи тоа што го носат на себе си е само израз на нивната внатрешност, на нивната затвореност во страна на нивната мајка Бернарда Алба. Интересно за жени без мажи и ништо повеќе е што улогите на жени овде ги толкуваат мажи, што за овој класичен текст, барем на овие простори и пошироко, представува новитет и дава една поинаква слика за целата изведба и перцепција на представата. Улогата на Бернарда Алба ја игра нашата Јоана Поповска. Во името на останатиот дел од помладиот дел од ансамблот на оваа представа, од екипата на оваа представа, ќе се дозволам во нивно име да кажам дека поминавме еден супер процес како што нашата најмила режисерка знаеше да кажи, будење на телото. Навистина имавме разбудување на нашите тела, може би на некој помалку или повеќе заспани. Поминавме период во кој што во нито еден момент јас барем не се чувствував од никого потиштено, ниту пак имавме релаксиран процес. Мислам дека тоа е најбитно. Прв пат работам една ваква роља. Може би и во мојата кариера не сум имала таква роља, како од типот на Бернарда Алба, во класичен смисол на зборот, но овде играв нешто друго. Ако бев нивна мајка и бев еден тутор, еден идиот во правиот смисол на зборот, како таа се однесува со нив, обратно, во приватното дружење, во пробите, јас бев нивни идол, јас бев нивна мајка, права. Следна можност за битолчани да ја погледнат «Жени без мажи и ништо повеќе» е во недела на 27 мај со почеток од 21 часот во Центарот за култура во Битола.